Збор 2, да се каже, за претепаното момче во Битола од пред еден ден. Да, тоа е катастрофа. Да, тоа е катастрофа. Ром е претепан до умирање. До тамо отишле што Ромот слушал, паднал у несвес, се освестил со разговор кога еден од инспектори се сомнева дека се од Битола, барал кеса црна да го фрлат негде, пошто коментарот бил умре човеков. И тоа во ОВР Битола нема ни предмет, нема ништо, не се работи, затоа што човекот е ром. Ова мора да престане подхитно. Значи, ова забеганост на Зоран Заев, распадов на системов и влијанието и доминирање со извршната власт на албанските политички партии ги става ромите во една позиција на буквално апартхейд, тепање, мавање, бркање, затоа што веќе не представуваат политички асет на овие идиоти што се на власт. И затоа ние како македонски националисти сме должни да ги браниме и ромите, затоа што се неправедно во неправедна позиција кој живот не ги третираат и тоа не смее да продолжи. Секој националист е во обврска да брани слични на себе, различни од себе, не е битно. Македонецот никогаш не бил шовинист, македонецот секогаш е националист одбранбен. Национализмот се раѓа од тиранија за да се ослободиш, не е национализмот за да ја освајам сега јужна Србија и Вранје да го зијам. Не, јас само морам да преживеам кој народ и затоа сум националист. И затоа велам дека треба и ромите да се заштитат, затоа што се сами остаени без политичка елита и буквално ќе ги ништат на секој корен. До само денот на гласање се битни да ги корумпираат и толку. Тоа што не сакаш да ти го прават.